palačinka. Ja. Ова е Сани. Она е магационер, палачинкар, HR, финанси, регионален менаџер и моја посилна половина. Ова е Алекс, менаџер на дуќанот во аеродром и сингл е. Ова е Сарче, менаџер на дуќанот во Изгейт и дефинитивно најомилен лик во Сакаш. Ова е Бате, менаџер на дуќанот во Илинден и не прашувајте колку години има. Ова е Кале, тим лидер на дуќанот во аеродром и мој Хайрокс партнер. Ова е Ангела, тим лидер на дуќанот во аеродром и она е работник на годината за 2025. Ова е Ана, заменик менаџер на дуќанот во Изгейт и она е една од првите вработени на Сакаш. А ова сум јас, главен виновник за овој тимбилдинг. Здраво дечки, или джамбо, што би рекле овде. Добре дојавте во нашиот прв YouTube влог. Искрено, поима немаме што правиме, поима немаме како правиме, немаме искуство до сега со ваков тип на содржина. Дури ни DP не е со нас овде, ама ќе се потрудиме да ви доловиме се најдобро што можеме. На Занзибар сме, веќе знаете, Team Building Занзибар. 8 луѓе од Сакаш, односно Team of the Year од Сакаш е во моментов на Занзибар. Кога се роди идејава, до ден денес, доека не се оствари, мислам дека никој не веруваше дека ќе го направиме стварно, ама еве сме тука. Понатаму во влогот ќе пробам да ве запознам со сите, иако не сакаат баш многу да се снимаат, ќе пробам да ги убедам, ќе пробам да ве запознам со сите. Слободно критикувајте, давајте совети, ова е наш прв влог, ќе бидеме сигурно многу подобри во иднина и тоа е. Се гледаме. Чао. И можеме да почнеме. Здраво на сите и добре дојдовте во нашиот прв YouTube влог. Се надевам ќе ви се допадне и нема да биде последен. Еве екипата на Скопски аеродром, чекаме лет за Истанбул. Не чека баш долг лет, а тројца од тука прв пат летаат и баш не им е пријатно. Само што слетавме во Истанбул и сваќаме дека имаме леовер повеќе од 7 сати. Ама тоа не е проблем, зашто Кале носи Уно. И тоа не обично, туку Уно, no mercy. И буквално до крај на патувањево не свативме како се игра. Сите ги праша како си поминале на аеродром 7 сати. Ти, што праша? Јас добро, брзо ми помина реално. Само мислам дека F е далеку и дека може стварно да ни избега авионот. Колку далеку? Далеку. Можно 40 минути да треба да одиме пешки на аеродром? Дека пола стација. Епа, ајде, покажи се. И на лејовер од 7 сати за малку ќе ни избегаше авионот, зашто јас како најпаметен не измислив дека сме на гейт F, а уствари сме на гейт Б. И тоа е буквално од еден крај на аеродромот до друг крај на аеродромот. Хакуна матата. Буквално само што ни го сменија гейтот од F на Б, или тоа значи од еден крај на аеродромот до друг крај на аеродромот. И сега озбилно има шанси да ни избега авионот. И после многу сати стигнавме во рајот на земјата. Летот беше катастрофално лош и скоро никој не успеа да спие. Изгора на се 4 куфери не ни стигна. Хакуна матата. Имаме едно патешествие што сега ќе го објасним. Болна тема. Болна тема. Дури ја сега се согласувам мене да ми снема 3 куфери, само ти без куфер да не. Браво бе. 4 куфери не стигна. Од кој еден е на девојка ми? Да. За жал. Еден е на Сарче. Еден е на Алекс. Еден е на
И Жал. Сабајле, не смеев да ги снимам, зашто ќе му убиеа сите. А сега ни помена лутината и сме топ. Да. Јесте да немаме ни купаки, ни... Ништо нема. нема. Да, ништо немаме. Имаме влечки, имаме... Ева, Ни отишол багажот за Килиманџаро. И викаа дека најверојатно утре ќе стигне. Дали ти веруваш дека ќе стигне? ја не верувам. Едно кафе чекаме 20 минути, друже, куфери ќе донесе. Да, требаше да пополнуваме формулар за дека куферите се изгубени и буквално тоа траеше 2 сата. Така да тешка работа. А што ги правиме ако не стигнат? Ајде, еве ја ќе кажам. Што ќе правиме ако не стигне? Ја што ќе правам? Ти што ќе правиш? Ја што ќе правам, ќе вам денеска ќе купам 2 пара купаки. Не се гледам. 2 пара купаки. И еден фустан. И другото да не зборам што ги купам. Добро. И завршот. Што направи? Патен. Ај, сега старте што ќе направи. Саше, добро е кафето? Мот мене ми е кисел. Да не е само моето разсипано млеко. Не, изво. Не би, Не. не би требало бе. Кај Значи нас. ставише малце шегерче. Ставиш едно шегер. Джамбо Алекс, како си? Джамбо, одлично. Алекс е менаџер на дуќанот во Аеродром и е буквално со најдолг стаж. Алекс, од која година си со нас? Па, многу одамна, еве скоро веќе 4-та година поред полнам како што сум во фирмава. Добро. Тоа ќе му дојде негдека 2022. Океј. Отпрелик. Кога прв пат ја спомнавме идејата за ваков тимбилдинг, дали веруваше дека ќе се оствари? Па до некаде имаше некоја мало сомневање во мене, али сепак се надевав дека ќе се изреализира и еве на крајот и се изреализира. Дали очекуваше да бидеш дел од Team of the Year оваа година? Да. Да, без скромност и без лажење ќе кажам да. Ајме од се за работата, кој ти е најтежок дел од работата? Усакаш? Па, искрено, ќе биде многу фејк ако кажам дека нели работата каква и да е, си ја сакам и не знам што, како и да е, секоја работа си има своја тежина. Меѓутоа, стварно уживам во она што го работам, барем сега за сега ми е супер тоа што го правам и не би да се жалам. Океј. Имаш ли представа колку палачинки имаш направено до сега, од која работиш? Последна бројка што се сеќавам најмногу што имам направено Не збориме за еден ден, него за се вкупно од која си почнала. Не, тоа од прилика, не, нема шанси. Можам да кажам за еден ден. Не, дај од прилика бројка. Од прилика, па не знам, вајда, не знам, сигурно е милионска бројка, пошто реално за 4 години многу работа и секојдневна работа буквално сигурно е направено, мислам, голема количина на палачинки, не можам точен број да кажам. Добро. Кој ти е омилен колега, а кој колега најмногу те нервира? Трик прашање. Ајде, ќе кажам дека омилена колешка поточно ми е Сарче. Ќе избавам незе. А како најнеомилен колега морам да кажам дека е Марио или тако зван кај нас Бате. Океј. Кој е твој прв тимбилдинг со сакаш? Прв тимбилдинг ни беше во село, во Белјаковце, да. И тоа е дефинитивно најјакиот тимбилдинг, можам да го издвојам. Да, од Белјаковце до Занзибар, буквално. Твое мислење за Занзибар и како си поминуваш? Искрено не очекував, меѓутоа позитивно сум изненадена од местово. Иако еве нели на две локации бевме, Падже и Кендва, кога ќе извам Падже, морам да го извам Падже, пошто едноставно некако многу е друг духот таму и многу е поразлично за разлика од тука, меѓутоа сума сумарум предобро. Реално Падже е вистинска Африка, овде е повеќе комерцијално, али и тоа си има своја. Дефинитивно, кој во што ужива. И за крај, што мислиш, која е наша следна тимбилдинг дестинација? Па, да кажеме дека може би било Бали, или Малдиви, или пак повторно таква некоја екзотична дестинација. Или на крајот од денот, ако не однесеш негдека на Антарктик или во некоја планина. Добро, окей. Тешко беше? Не. Инаку, први 4 дена сме во Падже. Тоа е источен дел на Занзибар и ако не ви е толку многу битен океанот,
зашто има баш многу изразена плима и осека. За мене е најубавиот дел од Занзибар. Се уште не е толку многу туристички развиено и имаш чувство баш како да си во Африка. Како помина од прв ден на Занзибар? Многу жешко, многу баво Не го гледаме на камерата. и поспано. Ти би го поставиш прашање на марш. Джамбо, како си срче? Джамбо. Супер, ти како си? Супер. Дали имаш трема? Не. Се навикнати веќе. Кога прв пат се спомна идејата за ваков тимбилдинг, дали веруваше дека ќе се оствари? Да, реално верував, пошто ти се што га кажеш се остварува, така да скромна да бидам, реално се. Браво, срче. Дали очекуваше да бидеш дел од Team of the Year оваа година? Реално и тоа очекував сега. Реално очекуваш? Да. Добро. Кој ти е најтежок дел од работата, сакаш? Моментално најтежок дел ми е тоа што треба во понеделник да сум на работа. А не си унедел? Не, тоест не си. Во понеделник треба да дојдам на работа. Тоа е најголемиот проблем моментално. Пошто тука ми е преубаво и не сакам искрено да Ти си сега одам. збориш за овој понеделник? Да, за овој понеделник зборам. Добро. Кој ти е омилен колега, а кој колега најмногу те нервира? Па вака, јас сите ги сакам, а пошто сум со Ана у соба, морам да кажам дека е Ана. Добро. Пошто онака ќе треба да спијам надвор. Океј. Најнеумилен, искрено зависи од денот. Моментално, пошто сме тука, Ана, исто и Ана ми е најнеумилен моментално. Онака зависи. Негош и Бате, Аки, сите. Да, бе, Глобал. и само ја никогаш не. Не, тебе најаки те сакам, морам да признам. Кој е твој прв тимбилдинг се сакаш? Па во Белјаковце, кога бев му село. Пиеш ракија? Да, лизнав едно лисче, па се оси. Добро. Како си поминуваш овде и кое е твое мислење за Занзибар? Преубаво си поминувам, преубаво. Топ екипа сме, баш ми е убаво. Инаку имав мислење дека нема многу да ми се свиѓа, ама предобра, искрено е преубаво. Кој дел ти се свиѓа повеќе, Паџа или Кенц? Па сега, ради плажите, повеќе ми се свиѓа Кентва, ама место, мислам, не знам, Паџа ми остави, некако местото има душа, не знам, луѓето ми се Да, бе, преокей. вистинска Африка. Да. Доста по-комерцијално. Океј, за крај, што мислиш која е наша следна дестинација за тимбилдинг? Па, ја малце нешто наслушнав дека ќе биде Бали, па ќе видиме, не знам. Океј. Дечки, добро утро, добар ден. За кого како? Денес е втор ден Занзибар, втор ден тимбилдинг. Вчера се тепавме буквално 36-40 сати, скоро немавме спиено. И немавме многу простор да снимаме. Денот мислам дека буквално 5 дена ми траеше, чекавме да се наспиеме. Се наспавме и мислам дека од денеска па натаму ќе се средиме и ќе има доволно материјал за нашиот прв YouTube влог. И тоа е. Доживејте. Полека сите почнуваат да се привикнуваат на камера и баш сум среќен. Денес одиме Stone Town и Prison Island. Ова е Хамис, македонско девојче, а знае девојче. Еве сме на Prison Island, мало островче оддалечено на околу 25 минути со брод од Stone Town. Овде британците изградиле затвор кој буквално никогаш не бил користен како затвор. А главна атракција овде се овие джиновски желки. Во минатото Сејшели поклониле 4 желки на британскиот управител на Занзибар, 3 женски и 1 машка. А во моментов се повеќе од 200. И ова е буквално најголемата атракција на островот. Джамбо, како си кале? Мамбо, мамбо. Како си поминуваш? Топ, многу убаво. Многу битно прашање што сакам многу време да ти го поставам и така ќе опочнеме ова кратко интервју. Многу ме интересира што ти текна од гинеколог да станеш палачинкар. Пошто ме избркава драмата, сум правил глупости. Добро. Која спомнав ми идејава за ваков тимбилдинг. Добро. Дали очекуваш дека ќе се реализира? Па, очекував дека ќе се реализира, ама не очекував да, мислам, не знаев дали ќе бидам дел од тимот. Не очекуваш Не да знаев бидеш дали, да, не знаев. не знаеш дали ќе бидеш дел од Team of the Year. Добро. Кој ти е најтежок дел од работата? Па, пошто сум работел во печење и каса, мислам дека печење е многу потешко од каса.
Печење е потешко од каса. Да. Добро. Ако треба да одбереш кој колега најмногу те нервира, а кој ти е омилен колега? Најмногу ме нервира Ангела Насеска. Исто омилена на Ангела Насеска. Не можам да погледнам, ама не можам да гледам, ама омилена ми. Се и ти е омилена и... Да. Добро. И многу рандом прашање што сакам да ти го поставам. Вистина ли е дека комшијата у Чучар Сандев од улица собрал магаре за да ги вози внуците? Да, вистина. Добро. Кој е твој прв тимбилдинг во Сакаш? Во Делчо, во викендичката. Добро. Твое мислење за Занзибар? Топ, многу убаво, плажата топ. Многу убаво местенце. А ако треба да бираш меѓу Паџа и Кент? Не знам, не би извел едно, пошто се и двете убави, ваму се повеќе као локално население у Паџа, тука као у Кендва се резорти, покомерциализирано, така да не би извел едно место. Добро, и тоа си има своје убави. Да. Океј, и што мислиш за последно прашање, која е наша следна тимбилдинг дестинација? Следна, ја би сакал да биде Чучар Сандево кај магарињата. Добро. Батињава не знаат дека вежбаме во фитин. Ги исплескавме реално. Ова да се испереме. Со Кале имаме пријавено Хайрокс во Лион и на тимбилдингов требаше да направиме минимум 4 тренинзи, а направивме еден. Поздрав до коуча на Толи и ќе се казниме кога ќе се вратиме. Джамбо Мамбо, како си бе? Како си? Супер, како е? Добро е. Еве. Бате е иначе најмладиот менаџер на Сакаш. Бате, кажи колку време работиш во Сакаш? Некои 3 години сигурно, повеќе, 4 можда. Па ти колку имаш? Не знам. Јас сум Добро. почнал од 13. Добро. Кога прв пат ја спомнавме идејава за ваков тимбилдинг, дали веруваш дека ќе се оствари? Па да. Па да, јас како што те знам, тебе да, сигурно. Добро. Дали ти очекуваше да бидеш дел од Team of the Year овако? Па нормално. Зашто бе нормално? Зашто па те Кој ти е најтежок дел од работата? Си работел се, Мене- каса, да, декорација, мене- печење. најтежок дел ми е моментално касата, затоа што некад имаш денови кај што не ти се збори со луѓе, ама ето, тоа мора да бидеме секад позитивни и да правиме муабет со сите. У глобала сметаш дека каса е потешка. Додуше сега како што сум на каса цело време, ништо не ми е тешко. Кого најчесто бараш кога има проблем во дуќа? Па вас или тебе или Сани, зависи, ако е голем проблем, вас, ама ако е помален проблем, сам си го решавам. Мислам, више знам. Добро, браво. Имаш ли представа колку палачинки имаш изедена на Занзибар овие неколку дена? 2. Две. На Занзибар? На Занзибар. 2. Две првиот ден. Не бе. Едни американски и едни обични. Кој ти е омилен колега, а кој колега најмногу те нервира? Ја не ги бирам колегите, сите ми се добри. Мора да имаш омилен и најмногу што те нервира. Нема, најшо ме нервира Сарче. Значи ми звони 100 пати денеска, значи 100 пати ќе ми звони за све. Добро. А најомилен Тивона ми е најомилен. Кој е твој прв тимбилдинг со Сакаш? Прв тимбилдинг у село кога бевме сите тоа. Белјаковци. Да, у Белјаковци. Твое мислење на Занзибар и како си поминуваш? Многу ми е убаво. Јас не би сидел дома, не би сидел дома, многу ми е убаво. Што ти се свиѓаше повеќе Паџа и Кент? Овде ми е поубава плажата во Кенва, ама Паџа имаше поубав, мислам, се ми беше поубаво во Паџа. И луѓето се по-добри, по-културни се луѓето. Таму беше поубаво. Океј. И за крај што мислиш која е наша следна тимбилдинг дестинација? Јас би сакал да биде Бали. Бали. Бали, Трет. дефинитивно. Мислам дека трет човек веќе гласа за Бали. Океј, тоа е. Тешко беше. Овде веќе работите почнаа да излегуваат од контрола. Исто како мали деца, пиевме коктели, па пиво и на крај коњаги. А коњаги ви е занзибарска ракија. Топло ви ја препорачувам. Джамбо, Джамбо, како си? супер. Инаку Ана стои у моментом, да знаете. Гордан. Прво прашање. Кога ја спомнавме идејава за ваков тимбилдинг, дали веруваш дека ќе се оствари? Да, верував. А дали веруваш дека ќе бидеш дел од Team of the Year овако е? Да. И тоа веруваш? И тоа верував.
Добро. Околу работата. Си работела, мислам си почнала во Илинден, у моментов си во Изгейт. Си работела каса, си работела печење, си работела декорација. Кој дел од работата ти е најтежок? Најтежок, па не би кажала најтежок, ама што не го сакам е касата. Каса не сакаш? Не сакам. Зашто? Па поинтересно ми е позади во кујната. Добро. А ако треба да одбереш, кој ти е омилен колега, кој колега најмногу те нервира? Па најумилен би кажала дека ми е Сарче, Добро. а најнеумилен во моментов немам. Немаш најнеумилен? Немам. Никој нема најнеумилен, никој не сака да каже. Сите ми се супер. Добро. Колку време си се сакаш? Од прилика 2,5 години. 2,5 години. Кој е твој прв тимбилдинг во сакаш? Се разбира дека во село. Пелјаковце. Да. Добро. Твое мислење за Занзибар и како си поминуваш? Се поминувам супер и следната година 100% доаѓам пак. Кој дел од Занзибар ти се свијаше повеќе? Бевме Падже, у моментов сме Кен. Пач. Падже? Зашто? Поубава ми е културата, поубаво ми е се гледа многу поубаво, душа има буквално местото. Преубаво ми. Добро. И за крај што мислиш, која е наша следна тимбилдинг дестинација? Следна нешто вака слично, може би Малдиви. Океј, фала ти. Нема проблем. Ден или Джамбо. Денес е трет ден тимбилдинг Занзибар. И мислам дека денес е најтешкиот ден. Буквално. Видовте вчера што се дешаваше? Ја претеравме малку. Буквално. How are you? Ей! Буквално останавме до 6 сала или јас мислам и многу искуствено, многу. Баш ми е тешко мене, мислам дека и на сите. И тоа е. Ќе со нас. Марио, што доручкуваш? Јајца со авокадо. Банана пред. Јас гранола, ама повеќе сус. Ја уште не доручувам. Кој не доручкувал? Тој најмногу се начукал. Аки? Ја реглам. Марио? Јас не пијам. Ај, јас сега да прашам нешто. Колку шота вчера не испи? Ајде, кажи. Ја нема памти. Еден само. Што бе еден? Еден, не, Ангела? Еден шот не испив, зашо више толку беше ќе пузевме. И ти вака ме погледна као. Кој се беа? Јас се дава пасани го тргна на маса. Не го испи. Јас само го лизнав едно последно. Еден падна. Уште еден Јас расипа. подадов го ставил на маса го врати. Ја го испив. Е. А не сакај. Ти нели не пиеш шото? Два сам. Сите биле многу пијани, не е Гордан најпијан. Да, не сум Морам ја. да те одбранам. Па не сум ја најчен. Да, сите биле многу пијани. Само Сега ќе одбрани го, бе? Само Ти беше трезна. Ај вака. Ај сега јас еден круг вака. Од кој си ти најмногу разочаран? Јас сум најмногу разочарана од Сара. Од Сара? Да. Ај бе, зашо од Сара? Затоа што Не, Сара... чек, зашо од Сара ве, човек? Од толку луѓе? Зашо Сара вчера си кјути кога купуваме пиење, супер она ќе надружила, ќе пиела со заедно, си кјути и на крај стигаме, купуваме само пиво и вика не пијам пиво. Ти бата од Така кој беше. си најразочаран? Реално така. Од Ана? Зашо да? Што не пие, си отиде од два. Си отиду два. Кале? Исто Ангела? од Ана, пошто е парти брейк. Парти брейк. Сарче? Ја од бата, пошто бата само седи и не гледа како мрдната. Да, јас не убаво се осеќам. И он само снима. Да, на до душа телефончето. Сара играше бе, играше. Ја играв цела вечер. Јас и да не пијам, јас си играм цела вечер. Саки Играв и играше. пеев дури. Лаже. Ние уживаме кога не пиеме. Ама бата е он. Ана, ти? Кој не пијам? Како да кажеш? Јас на пример сега ми е преубава, не пием ништо, па не вода не пием. Одлично, да сега сакаш да зеде нешто? Не фа, Ај, ми се да не јаде. зезе. Ми се јаде сега. Ја имам прашање до сите. Алекс, ти? Брейкер. Парти брейкер, дефинитивно. Ме убивте. Ангел? Јас сум од двајца. Ајде. Од Ана и од Марио. Офлеле. Од бате? Да. Образложи му. Многу слабо пие. Скоро па ич не пие, вајде. Не пијам. Али, ти си од Квадарци, не може да споредуваме. Епаничко. Во е Ангела.
Добро кажав. Топ. Како си? Супер. Супер сум, подобро мислам дека не ни може одво. Добро. Ангела иначе од Кавадарци е една од колку сме кавадарци одеќе? Колку сме од кавадарци одеќе? Па многу сме, скоро цел дуќан сме кавдарчани. Од кавадарци. Па да, цел екип си собра. Океј. А Скопје или Кавадарци? Скопје за живот мислам, кавадарци сите мои се таму, така да може кавадарци, да нема хејт од кавдарчани. Лафи си кавадаречки. Си лафам ја кавдаречки. Кога прв пат ја спомнавме идејата за ваков тимбилдинг, дали веруваш дека ќе се оствари? Па искрено бев скептична, не знаем дали би се остварила, ама пак сепак мислев дека ќе се оствари нешто вакво. Ама не бев 100% сигурен дека би можело да се оствари. А дали очекуваше да бидеш дел од тимов да иер оваа година? И очекуваш и не очекуваш. Очекував при крајот вечер и тоа што откако ги исполнив сите услови, очекував, а инаку стартно не ни помислив дека би можела да бидам дел од ова патување. Сега си на која позиција усакаш? Тим лидер? Тим лидер. А поточно работиш декорација? Да. Добро. Кој ти е најтежок дел од работата? Не знам најтежок. Колегите. Колегите ти се најтежки? Да. Ај, кога сме кај колегите. Не знам. Кој ти е омилен колега, кој колега најмногу те нервира? Сите кавдарчани ми се омилени колеги. Добро. Зафркавам. Да, сите ми се омилени кавдарчани. Не мора да издвоиш еден кој ти е омилен. Мартин. Мартин не е од Кавадарци. Иако од Чучер Сандева, Мартин. Добро. А кој најмногу те нервира? Мартин. И Мартин Исто. најмногу те нервира. Да. Колку што си го сакам, толку и ме нервира. Океј, кој е твој прв тимбилдинг со сакаш? У Делчево. Најпрвиот. У аеродром што беше у Делчево. Тие мен прв. Беше топ. Добро, океј, твое мислење за Занзибар и како си поминуваш? Занзибар е врв, сите да го посетат што можат. Топ е. Ако- Најдоброто нешто. Зашто видовме два дела од Занзибар и Паджи и Добро. Кендва, кој е според тебе подобар? Не знам, кој повеќе ти легна? Што знам, у Паджа можеш да видиш многу како функционираат луѓето таму, стварно како функционираат луѓето тука што живеат. Ама малце Кендва ми е подобро. Само ради плаиште. Добро. И како за крај, што мислиш која е наша следна тимбилдинг дестинација? Чучер Сандево. А може и Кавадарци. Кавадарци. Ама Чучер Сандево со магарињата. Што каже иначе Скопје или Кавадарци? Кавадарци. Ходиме во посета на Занзибарско училиште. Овде ќе бидам тивок и нема да зборам ништо за децава, зашто последен пат баш бев лошо сватен. Ќе ви кажам само дека овие деца, ова училиште, добива огромна поддршка од Jungle Travel, како и од сите туристи кои го посетуваат. Тимбилдинг Занзибар, моментално сме во Кендва. И одиме да го најдеме тимот на Сакаш. Вчера малце снимавме, се земавме одмор. Буквално. Инаку, не е лошо. Како за среда работен ден, а се? Како ви се свиѓа овде? Habari gani? Nzuri sana. Wageni wakaribishwa Zanzibar yetu, hatuna matata. Twende jambo. Добро утро. Или Джамбо. Денес е не знам кој ден. Мислев дека нема да дојде овој ден. Мојата девојка, мојот Хайрокс партнер, и мојата миленичка на работа скокаат со падобран. Ајде, не параглайдер, него скокаат со падобран како авиони.
free fall и падобран. У Африка, од толкава Европа, значи од толку места на свет. У Африка да рипаш со падобран, друже. Овде е покорумпирано од сегда на свет. Кој знае тест како поминуваат тие падобрани. Мартин Калевски, како се осеќаш пред ризичниот ден од твојот живот? Многу смирен. Гледам дека си баш смирен. Не, вчера пред да си легнал, но така мо отстав се така. Добро, значи стоите уште дека ќе си скокате, така? А Сарчека? Се спремам. Јалек ќе дојде, си дека скокам. Абе, јадеш нешто? Не. Ништо. Како ти се осеќаш? Се едно. Што бе се? Па шо? Не ми е страфич. Лабаво се осеќам. Не ми е нешто. Добро, ќе видиме после. Имаме уште една промена у план. Алекс мислеше дека нема да скока, ама сепак ќе скока. Алекс, што те премисли? Ти изнервира ли некој? Не ти е мил животот денес? Што е работа? Дефинитивно не ми е мил животот. Изгледа мене ми фали премногу адреналин. Леле. Идам сега да скокам, па ќе видиме што ќе се деси Ако видим. Се отвори, да. Ако видим. Ако не ќе јадеме блага пченица. Срче, што те премисли ти да рипаш? Криво ќе ми биде вечер. Ако не рипаш? Да, многу ќе ми биде. Криво ќе плачам цела вечер. И некој ќе рисне. Дечки царче рипа. Дечки влегува на обуката. Мислев дека некој стварно ќе се откаже, никој не се откаже. Не се реално. Ја не се заебавам од толкав свет да рипам со падобран у Африка. У Африка. Што е? Што е сигурен? Да, баш личи вака како професионалец. Let's go! Алекс, дај го телефонот на... Да, ќе го дадам. Кале, се гледаме. Цани, вратете се. Луди се скроз. Не постои, мислам дека сила на светот што ќе ме натера да скокам. И не посебно у Африка. Hello. Hi. What is your name? Александра. And you're about to jump from a plane today. Great idea. Ready for this? Yeah. All right, let's do it. Let's go to the plane. All right, welcome to the plane. Let's do it. Yes. Take a look around me, taking pages from a magazine. Been looking for the answers ever since we were 17. You know the truth can be a weapon to fight this world of ill intentions. A new answer to the same question. How many times will you learn the same lesson? I think they got it all wrong. We just gotta hold on and on and on and on. 'Cause we're gonna be legends, gonna get their attention. What we're doing here ain't just scary, it's about to be legendary. Yeah, we're gonna be legends, gonna teach them all a lesson. Got this feeling in our souls we carry, that it's about to be legendary. This is what we came for. We couldn't want it anymore. Could never turn back now. Got to leave it all on the floor. Been dreaming of the payoff, through the struggles and the trade-offs. Fighting tooth and nail on the way up. Tell them the truth, but they think it's just made up. And I think they got it all wrong, but we just gotta hold on and on and on and on.
'cause we're gonna be legends. Gonna get their attention. What we're doing here ain't just scary, it's about to be legendary. Yeah, we're gonna be legends. Gonna teach 'em all a lesson. Got this feeling in our souls. Ова е лудило, Thank you. Многу јако. Дечки, како си поминавте? Топ, Предобро. чувство некој што сме имали. Беше страшно? Малце. Докато се возат во авион, као паѓавме не е страшно. Беше ладно. Да. Кој беше најстрашен момент? Па фри фал, као паѓавме, кога слукнавме од Не, падот. Мене падот не. Мене ми беше најстрашно кога беше до пола, кога го пушти Добра? и мислев дека нешто не е сигурен, дека Дека не се отвори горе. не дека ќе падне. Тоа беше најстрашно. Не, падот ми беше најад. А полетувањето со авион? Не го не си. Тоа беше критично, пошто авионот беше лепен со изолир, така да поише беше страшно летањето со авион не вели се подобро. Добро, Алекс. Топ, преубаво чувство, искуство и преако беше малце страшно на почетокот кога паѓа, али онака топ, предобро. А слетувањето доле? Одлично. Тоа е Одлично, преубав поглед има. Преубав поглед има одгоре. Кале? Што кажам, многу добро. Прејако. Ја должам пак да го поновам. Предобро. 110. Еден пат на Малдивиско. Джамбо, Джамбо, Сарче. како сте? Супер, ти како си? И јас сум супер. Дали имате пиво моментално? Пиво немаме, чекаме. Бира, кој како? Некој пие пиво, Чекаме зашто овде се многу брзи. некој пие вода, да се знае кој е пуши туки. Добро. Штом пиете, значи верувам дека се поминувате супер. Сигурно ви е многу убаво. Топ не е Сарче. Не ни се оди дома, ич. За 24 сати ќе бидеме во Македонија. Добро, од кај дојдовте на идејава тука да имаме тимбилдинг? Јас се прашував, баш ме интересира. Минатата година бевме сами овде и најслучајно, пошто гледаме енергијата каква е, што се дешава, спомнавме, само замисли овде да имаме тимбилдинг и кога дојдовме дома све почна. Инаку Све почна да се организира. според мене е Занзибар локација што секој што може у животот некогаш мора да посети. Барем додека е уште ваква тоа, дали мислам дека за многу брзо време ќе стане многу комерцијално. А пошто ова не ни е прв тимбилдинг, ние сме били претходно, сегде сме биле. Не знам кои би го споредиле со овој тимбилдинг сега, кој исто многу ви се свиѓа. Додуша на сите тимбилдинги се скоро идентични. Дружба, пиење, интересно ни е, смење, така да што, не знам, кои други исто би го споредиле со ова. Па ние главно сакаме вода. Така да се што било на вода било добро. Да, али глава не би споредил ништо со овој, зашто реално ваков тип на тимбилдинг до овој степен не сме имале, ова е прв, се надевам ќе продолжи како еве ќе ни остане како традиција у сакаш дека секоја година ќе правиме ваков тимбилдинг. Али најблиску до овој тимбилдинг кај што сме си поминале многу добро, мислам Грција. Грција 25-та. И 24-та и 25-та. Беше со преспивање, нели, таму беше дадено, 3 дена како даѓа. А најблиско е Грција и исто така не останат најмногу посеќавања до сега. Добро, сам прво нешто газата да го прашам. Пошто ти мене ме праша, кој ми е мене омилен колега и најнеомилен колега, јас сепак ќе бидам добра и ќе те прашам само тебе кој ти е омилен в работа. И Сани ќе одговори на исто. Еви Сани нека одговори, не е проблем. Мене Сарче, без конкуренција. Добро. Баш ми е мило. Тебе Сани? Мене Аки. Лав за Аки. Добро. Дали, затоа што веќе го одговоривме, според вас пак би дошле тука на тимбилдинг, така? Овде пак на тимбилдинг? Можда не на тимбилдинг, али ја би се вратил на дестинацијава сигурно па. Мислам, мене ми е у моментов
после Бали, може да број 1. Па јас би на тимбилдинг овде. Пак, искрено. Зашто таква ми е енергијата некако за дружба, и седенки и се останато, се има што треба да има кога се многу луѓе прашање, така да јас би пак. Уште може и следниот месец. Март. Бога ми и јас, да, јас не би се вратила искрено, тука би седала до крај. Може да отвориме. Старче, ја би да прашам нешто. Ајде. Колку илјади лајка да отвориме сакаш у Занзибар? 1000. Најнешто реално. Реално 100. 100.000. 100.000. Дефинитивно, да. Значи, го сечеме ово од видеово, 100.000 лајка на видеото и отвараме сакаш во Занзибар. Супер. Баш. Ги молам сега. Имам уште едно прашање, пошто ова нас ни е последен ден тука. И сакам да ве прашам, кој дел од овој тимбилдинг највеќе ви се свиѓаше, не знам, што ќе ви остане во сеќавање до крај што ќе го кажувате кога ќе се вратиме во Скопје? Какуна матата. Не знам. Кој дел се, не знам, мене се ми беше интересно. Можда журките кај нас во Скопје нема вакви журки реално. Вчера колку бело, пред тоа бевме нештедно. У глобала се, не знам. Мене енергијата во Баџа и другата во Баџа, а воедно и што игравме? И уното на Марти. Да, и уното. За именото тоа. Уно мерси. Тоа ми е онака. Али не е тоа обично уно мерси. Уно ноу мерси. Да, уно ноу мерси. Добро, баш ми е мило. Болни сме цели, се враќаме на тоа. Да, се гледа.